Od вчера и официјално започна кампањата за предстојните председателски избори. Кандидатите и партиите кои стојат зад нив имаат време до 19 април да ги убедуваат граѓаните и да го бараат нивниот глас. Но колку оние што треба да гласаат, знаат и што председателските кандидати им нудат. Запознат сам. Кој ќе биде тај да ја води државата убаво, а кој не е важно. Па, отприлика даеме кои се кандидати. Те сега едно починјат, нали, овие програмите ќе ги дават кандидатите. И не знаеме сега што ќе биде. Уште. Ќе пратиме телевизија, ќе гледаме и тога ќе знаеме. Не сме запознати, ни треба. Токму и поради ова партиите се со намера на секој граѓанин поединечно да му ја презентираат програмата на својот кандидат. Кампањата позната како од врата до врата ќе ја има и оваа година. И во деновите што предстојат ќе го посетиме секој еден наш сограѓанин за да ја проследиме и да ја поделиме програмата и планот за работата на идниот претседател на Република Северна Македонија, тој е господинот Стево Пендаровски. Заедно со тимовите кои што се позади мене, денеска ќе ја посетиме урбаната заедница Славчо Стојменски, а во наредните денови ќе ги посетиме сите населби во градот и програмата и планот за работата на идниот претседател ќе ја доставиме до секој еден наш сограѓанин. Интензивно ќе комуницираме со јавноста на најразлични форми, преку медиумска презентација, преку директни средби со наши членови, симпатизери, поддржувачи, преку формални, неформални, организирани настани, а како главен настан се очекува да биде 19 април завршниот митинг на ВМРО-ДПМН на плоштадот Слобода, каде што граѓаните ќе имаат можност да се осознаат со кандидатот за претседател на Република Македонија, потенцирам Република Македонија, Гордана Силјановска Давкова. А еве кои се главните ветувања на кандидатот на СДСМ Стево Пендаровски, нотирани во 8 клучни заложби. Прво, безрезервно почитување и спроведување на уставот и законите. Активна координација и потекнување на политички и општествен диалог. Потекнување и предлагање решенија за надминување на партиските поделби. Посветеност на интеграцијата на Македонија во Европската унија и НАТО. Подршка за работа на парламентот и владата. Достоинствено представување на државата во странство. Зацрстување на врските со соседите и континуиран диалог со диаспората. Од друга страна, кандидатката Гордана Силјановска Давкова се уште ја нема промовирано својата програма, но на првиот митинг во Охрид излезе со следниве аргументи. Прво, безрезервно почитување на уставот и законите, водење на меѓународната политика преку економска, научна и културна дипломатија, користење на правото на вето секогаш кога ќе треба да се предупреди на уставот и законите, континуирани обраќања пред пратениците за да се адресираат горливи прашања во општеството. Членовите во Уставниот суд и Советот за безбедност кои ги предлага председателот да бидат олицетворение на знаење, стручност и компетентност. Сепак, што ќе биде пресудно за кандидатите да го добијат гласот на народот, односно што тие очекуваат да слушнат од нив? Ќе ме натера да оправи некој државата, да работи правилно и се. Што ќе биде пресудно од програмата, од политичката кампања за да го дадете вашиот глас? Кој ќе даде по програма за тај ќе гласаме? Да качат пензичката, здраве да има лекарство доволно по аптеките. Тоа е, за нас е тоа, веќе, друго нема шо. Не излавам на гласање. Не сум задоволен од ништо и тоа е. Знае се, луѓето се определени. Нема тука више, тоа е се е поделено од двајца. Или тамо, или тамо. Кој што понудил и колку успеал со програмата, но и настапот да допре до граѓаните, секако најдобро ќе се знае на 21 април, денот на изборите.